Што е шарената револуција? Шарена револуција е протест на умот, на срцето и на стомакот, заради тоа што луѓето кои што протестираат, сите оние кои што протестираме секој ден по улиците, кристално ни е јасно дека не краделе, не лажеле и газеле врз живи луѓе. И разумно е таквите да си одат и да бидат казнети. Затоа велам дека шарената револуција е протест на умот и на разумот. Но шарената револуција е протест и на срцето, бидејќи луѓето кои што протестираат стојат еден до друг, здружени, веруваат еден во друг, веруваат дека е можно подобро, што е директно поврзано со чувствата кои што излегуваат, да речеме, од срцето. Но шарената револуција е протест и на стомакот, протест на гладот и протест на гневот. Верувам дека гладот и гневот излегуваат од стомакот и затоа потенцирам дека шарена револуција и протестирам како движење се протест покрај тоа што се протест на разумот, на умот, на срцето, се и протест на стомакот. Мора да признаеме дека најгладните и најсиромашните се уште не излегле на улица во масовен број. Ќе биде многу лошо ако тоа се случи. Во тој контекст, што бара разумот и што бара умот? Разумот бара криминалците да одат в затвор. Разумот бара по-добро утре. Разумот бара реформи, ослободување на мислата, ослободување на просторот за слободно изразување и овозможување слободно изразување на политичката воља. Разумот значи политичка манифестација на се она што просечниот и било кој граѓанин во Македонија се соочува на секојдневно ниво, се она што го мачи во животот, а сака да биде променето. Разумот бара Ѓорѓе Иванов веднаш да ја повлече аболицијата, граѓанството да се вклучи во процесот на решавање на кризата, да се чуе гласот на граѓаните и во таа смисла ме радува што веќе по улиците чекорат партиски членови, граѓани на партии, на политички партии, кои што потврдуваат и се согласуваат дека и непартиските граѓани мора да бидат застапени во решавањето на кризата и нивниот глас мора да биде уважен. Кој е ефектот од протестите? Повеќе слоен е ефектот. Прво, излупена е уште една лушпа од режимот, а јас велам лушпа по лушпа слобода. Понатаму, омасовена е бројката на луѓе кои што се одважија и одлучија да излезат на улица. Според мои слободни проценки, во овие над 40 денови протестирање из 26 градови во Македонија, на улица излегле меѓу 100 и 150 илјади различни индивидуи, бидејќи не се истите луѓе секој ден на улица. Тоа е спектакуларна бројка и мајки во предвид во какво обштество живееме, под какви уцени, под какви притисоци. Меѓу 100 и 150 илјади индивидуи се одважиле и рекле дека вака веќе не оди, мора да се промени. Според мене тоа е постигнување на форматот, на начинот, на суштината на шарена револуција. Понатаму, ова боење на овие грди споменици на режимот, символи на режимот, е уште едно ослободување кое што може да се толкува како успех на шарена револуција, ослободување и охрабрување да се обележи, да се мапира секој символ на автократскиот и корумпиран режим на Никола Груевски. И ако сакате веќе на ниво на фактографија, едно од барањата на шарена револуција веќе е исполнето, собранието се состана и ги одложи изборите. Се разбира, тоа е само едно од неколкуте барања. Ке следува уште борба, ке следуваат уште акции, бидејќи граѓаните заслужуваат криминалците кои што ги газеле и гмечеле да одговараат, граѓаните заслужуваат слобода, граѓаните заслужуваат правда, повеќе леп и по-добра живеачка. Кои се предизвиците во организацијската поставеност на шарената револуција? Со што се соочува? Јас немам комплетен увид во вкупната организација, бидејќи протестите и шарена револуција ниту има еден центар на организација, ниту се координира од некое централно место. Постојат различни групи на граѓани, различни индивидуи, различни структури кои што помагаат во различни делови во манифестацијата на тој револт и на тој отпор. Во таа смисла
не гледам некој посебен предизвик во организацијска смисла. Предизвик е како, со какви методи да се исполнат и останатите барања. И она што веќе се надзира и секојдневно граѓаните го зборуваат на улица, кого и да прашате, ќе ви каже дека доколку власта наскоро не се свести, ќе следи радикализирање на формите на отпор, односно веројатно менување начинот на манифестација на незадоволство. Што тоа значи, мислам дека никој не може прецизно и на ниво на дефиниција да каже, бидејќи различните граѓански групи, различните индивидуи самостојно одлучуваат на кој начин ќе действуваат во рамки на шарена револуција или пак надвор од неа. Дали тоа значи дека се работи за еден од чекорите на шарената револуција и кои се следните чекори на шарената револуција? Пак ќе кажам, никој не може да ги предвиде детално следните чекори на шарена револуција. Оно што јас го очекувам е менување на формата. Би рекол дека граѓаните мора да протестираат секој ден и понатаму во разни форми, не може би во сите градови, во разни форми, менувајќи ја формата. Очекувам од граѓанските организации и од неформалните групи и движења поинтензивна артикулација на политички ставови, односно артикулација на политички ставови на едно повисоко ниво. Покрај 8-те краткорочни барања, мислам дека ќе биде необходно граѓаните преку своите здружувања, граѓански организации, неформални групи и движења да излезат со план. План кој што ќе го достават на увид на јавноста, на увид на политичарите, план кој што ќе значи ова е нашиот минимум, нашиот ултиматум кој што го поставуваме за да се излезе од кризата. Граѓаните добро знаат што треба да се случи во Македонија, за Македонија да излезе од оваа премрежја. Тоа е преодна влада, транзицијска влада, техничка, експертска или политичка, каква сакате. Меѓутоа влада која што ќе исполнува јасен акцијски план, влада ослободена од партиското, влада која што ќе работи во интерес на граѓаните и која што ќе подготви земјата за слободни, фер, демократски и кредибилни избори. Значи, до кога шарена револуција? До исполнување на 8-те барања и би рекол до овозможување услови за фер, демократско, слободно изразување на политичката волја во Македонија.